Zdravoljčki, dobrodošli. V ovom videu igramo Diepio, kao što igravme s Lirio, no vo Diepio. Ne je pointeresno s Lirio, no je definitivno pointeresno da Gario. I zato ajde igramo Diepio. Svikame SVP i znam kao si igramo. Igrav preska, no nisam toliko dobar. Treba vidjeti da igrašim i da sam na nov level. Naprimjer, prvijat je 93. level, što je mnogo golemo. Ja sam sad on je četvrti. Mislim neko ovo pojke ti dava ako skršiš. A ja ga skršam. Ako neko skršam, nema se vikam SVP. Napravim nov YouTube kanal. No moram. Šta? На лево 4 ке се наковам. Пак извикам СВП. Айде да почнеме. Еме сум още една щекава да го докрушим. Бедам е много плодан. Последното видео, после откираме Агарио. Се надам дека ке ви се допадни тоа видео. Он ма после ова видео ке снимам Агарио. Двете ги ставам и ставам време ке. Веде ги аплодирам в исто време. Всяки видео. По кака. Уиф. На кого поводи финнеш. Не. Много луги. Бегам. Я будь на камеру. Амдуро, пак и свикам СВП. Апе. Кайма никой сега кого ми треба. И никой не поводил. Левел... Левел... Перент раунд. Убег. Вот. И... Не ми си игра. Ама морам, ке имам без именко. Морам да я играм. Кога да съм... Не! Добро, дечки, нема веке да играме грава, веке е во моја дживот. Че много досадно. Дечки, не ми се допадна толку играта и затоа мислам нека нема веке да снимам од оваја игра. Не измете за тоа, но ако ви се свигаше, пишете во коментари и ке размислам дали да ја снимам уште или да не ја снимам, ако има добри коментари. Ќе снимам, ако нема да снимам, дечки. И се гледаме во другото видео на Агарио. Чао! Здраво, дечки, кој ќе ви покажа во видео, ќе играме Агарио! 7 левел сум, је. Си, ВИ, ПИ. Ја, и сега сме, еве сме. Шо да правам? Убиго, не. Хоча! Абе, не може в сплит. Давай, добре, века. Айм ти, я ни колем си ти. Я ти си колем. Джумба! Я видиш, Джумба, гонам Джумба, но нема пак да бивам тим со тебе. Не, дефинитивно е по-интересно от Диепио, но. Но не е по-интересно от Агарио, дед. Трябва много да бегаш и тук, бе, колко бързо е ова. Нема ти Оливер да ме вземеш. You won't thank me. Колко съм голем? 300. Нека да се разделам. Нека да се разделам. Как да свирам? Ич не знам да свирам. Тън. Ей, имам зум? Имам зум от незумен? Зум. Да, ма с лидери можеш.
I see you. Well, I'm gonna eat you. Ну да, но фака дека сакав тим да бидеме, но ајде. А ја ќе си викам тем, да видам дали ќе ми биде тим. Со мене тим, please be тим. Ја лежа на привко во прехонното видео, ја бутна. Не знам дали се ви се гледа толку болно. Можете ли дробор? Добро, гледав тука. Чеки, вака, сигурно можете да гледате лидерборд. Е, вака, ке наместам. Не знам дали ви е добро. Ке наместам вака. Беги! Ой, не ми си играва. И, дички, тоа ке беше за ово видео. Чао!